Здраво, ова е 69-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е At Eternity's Gate на Джулијан Шнабел, во кој станува збор за животот и делото на сликарот Винсент Ван Гог во периодот кога живеел во Арл и Овер Жеруаз во Франција. Во овој филм се запознаваме со еден Винсент кој сака да биде прифатен, да биде дел од заедницата, а неговите колеги сликари не се заинтересирани да се нафатат да учествуваат во групна изложба со него, затоа што се вообразеници егоцентрици, суетни локални уметници, жедни за хиерархија. Влюбеникот во мистеријата во книжевноста ќе остане вечен отпадник каде и да оди. На најдобар можен начин е илустрирана отуѓеноста на сликарот во сцените во кои се употребува француски говор, јазик кој на моменти му бил стран на Винсент, нападнато од деца кои се симулакром на критичари и моделки кои не се свесни за значењето на неговите вонвременски френетични потези со четките врз патното, кои имаат моќ да ги монументализираат. Тој сака да слика светли слики и има потреба од ново светло. Гоген го мотивира да оди на југот, но сиромаштијата ја носи насекаде со себе, воочливо во јадната соба од трошната куќа, кај што ветер дува и низ затворени прозорци, и со премрзнати раце и оскудна храна ги црта своите искинати чизми, создавајќи дело со бравура, кое денес вреди доволно пари за да не би морал да помине ниту еден ден во страдање, но што е артистот без агонија? Гоген ја пополнува потребата на Гог за другарување, покрај блискоста која ја има со братот Тео, кој финансиски и морално го поддржува. На Винсент знаеле да му измина неколку денови без да сподели збор со другите луѓе освен со Гоген, но кога репутацијата на Гоген ќе биде подигната од братот на Винсент за неговите дела, ќе се пресели во Париз, селидба која е една од причинителите за сечењето на увода на Винсент, чин наменет за извинување кон Гоген. Кога се прави биографски филм за една личност која не е меѓу живите, фактографијата се релативизира и стремеш на секој треба да му биде доследно држење до животот на субјектот, но за потребите на драматуршката тежина на делото допусливи се минорни измени, повторувам, ако се во функција на филмот. Како постамент се земаат писмата, дописите и здравата доза на озборување кои денес важат за вистините. Кој пати да се одбере, важно е да се задржи убедителноста. Филмот го доближува гледачот до светогледот на сликарот, нуди негов податлив портрет, ја разложува сликата на најмали елементи и го демонстрира незиното создавање без зборови, додека гледачот седи до Винсент и гледа како слика, сметајќи дека не бил луд додека творел, туку кога не сликал и морал да се справи со луѓето околу што фелајат. Режисерот ги рекреира сликите на Гог надвор од самото платно и со помош на филмскиот јазик го става сликарот насреде природните убавини во широки планови за да потоне и исчезне во убавината која го опива и обкружува. Несомнено дека од Кирк Даглас до Loving Vincent десетици актери го оглумеле Ван Гог на различен јазик и во различна деценија, и овој филм нема да биде ниту прв и очигледно ниту последен филм за Ван Гог, но Вилијам Дефо е можеби најквалификуваниот актер кој ги има обуено неговите чизми, затоа што умее да ја екстернализира самотијата, енергичната посветеност и екстаза на сликарството и да западне во домените на хистеричното лудило, кога реалноста ќе му избега од дофат со двојна експозиција на искажани реплики кои се повторуваат, напластуваат и одекнуваат. И покрај низата на филмови за сликарот, овој ќе се издвои со својот автентичен пристап во доловување на сликарскиот порив за творење кој буди восхит. Споредните ликови доаѓаат од смртта на Сталин, засилени со Мац Микелсен, кој по ликот на платениот убиец во Полар, тука глуми свештеник, будејќи една дебата која наликува на инкриминирањето на Исус од Понтиј Пилат, кај што Винсент потенцира дека има дарба од Бог за да слика и живее мизерно, сметајќи дека можеби слика за идни сликари, повлекувајќи паралели дека и Исус никој не го знаел пред да умре. Меѓутоа, кон крајот на филмот ни се обелоденува промената во осознавањето на функцијата на сликарството во животот на Ван Гог,
која не е само да се изоди пат кој ќе може идните сликари да го следат во чекор, туку и да се воспостави соодносот со вечноста кој го гради самиот уметник, сметајќи дека нема безпричинско постоење. Да се разбереме, Дефо еднаш веќе беше Исус, така што знае што зборува. Режисерот Џулијан Шнабел е познат по екранизирање на животни приказни за ексцентрични ликови, почнувајќи од Баскијат до Реиналдо Аренас, преку хендикепираниот газда на магазинот Ел во впечатливиот The Diving Bell and the Butterfly и последниот Мирал, но тука се задржа повеќе на делото отколку на ликот, отклонувајќи се од потребата за ортодоксно и пуританско прераскажување на биографијата. Шнабел многу добро го познава светот на сликарството со оглед на тоа што бил дел од њујоршката неоекспресионистичка школа во 80-тите години на минатиот век. Со помош на кинематографот Беноа Делом снима од рака, се доближуваа до лицата на ликовите, циркулираа околу нив, во диалозите на Гоген и Гог и во самотните сцени, камерата ги демне ликовите пред нивните лица, се доближува и оддалечува во истите кадри. Сосема соодветна е доминацијата на жолтите светла. Снима point of view низ уништени сончогледови полиња, монтирано со одење низ живописни полиња на југот, прекрасни пейзажи во кои многу лесно можеме да ја воочиме потребата на Гог за согледување на убавината во природата. Односно, да се изразам со маркетиншка диалектика, филмот изгледа како Гас Ван Sant да би го снимил Last Days со Лубецки. Татјана Лисовкаја компонира музика за пијано и виолина, тактилно проткаена со звуците на ветрот, кои ја подхрануваат меланхоличната нота кон која во известна мера цели и самиот филм. Филмот ја потенцира способноста на артистот да овековечи свет во неговите живописни слики, кај што ќе живее вечно, за разлика од светот кој ќе умре во реалноста на лик луѓето. Ван Гог смета дека мора нешто да гледа за да ја долови енергијата која ги поврзува сите чинители во природата. Гоген, за разлика од Ван Гог, создава во глава и за него насликаната реалност е сопствената реалност, но согласни се дека дојдено е времето на нивната генерација да донесе нови вредности и да ги заменат истрошените импресионисти. Гог слика брзо во еден потек, а Гоген не се брза, прекорувајќи му на Гог дека наталожува многу боја и сликите повеќе му наликуваат на скулптури отколку на портрети, поради тоа што пресликува со многу слоеви. Но Ван Гог ги величи Гоја, Веласкес, Делакроа, кои исто како него цртале брзо, па камерата од блискост уловува движење на четката до чекор назад за да се согледа целата слика на великаните во музеј. Ван Гог ја споделува визијата како тој го гледа светот, тоа што другите не го забележуваат, во спрега на невиденото битие кое му се заканува и сака да го отстрани од себе, свесен дека ако не слика, нема да живее, ќе полуди или убие некого, а таа тага и болка го храни за да создава. Погребот е една експлоататорска фарса, која се претвора во изложба, а малограѓаните кои потпишувале петиции да го иселат Ван Гог, сега се дојдени за делата, а не за него, што е силен коментар за човечката игноранција, егоцентризам и безчувствителност. Благодарение на критиката за импресивната надприродна природа, променето било мислењето на луѓето и посочена била големината на делото на Ван Гог, додека тој тонел во јадови во санаториум, деклариран како ментално нестабилен, со контемплативен молк и поглед до недоглед. Но и таа состојба не го деморализирала, решително и посветено проширувајќи го својот магнум опус. Филмот ја има својата премиера на Венецискиот филмски фестивал, кај што Вилијам Дефо сосема заслужено го зема Волпи Пехарот за најдобар актер, а потоа филмот се прикажува на фестивалите во Њујорк, Чикаго, Гетеборг и Ротердам. Никакво изненадување не представува фактот што е номиниран и за Оскар за најдобра машка улога, но има причина зашто филмот не ги добива заслугите и наградите, туку Дефо, затоа што овој артхаус проект на моменти ја губи целовитоста и течението, на моменти целосно се препушта на вознесот произнесен од сликањето на сметка на останатите ликови околу Ван Гог, односно што подетално филмот го прикажува светот на артистот, толку подалеку ги брка гледачите од себе со наративната структура. Непорекливо е дека филмот има прекрасна визуализација и пресликане колоритот и сензибилитетот на Ван Гог низ призмата на филмскиот јазик, а Вилијам Дефо, иако е престар да го глуми Винсент, не е премлад за да го збогати домот со некоја златна статуетка плюс.
Ако морам да го евалуирам, тогаш At Eternity Gate од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 69-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!